Многумина од опозициските партии пред граѓаните го поставуваат прашањето дали и кој е основот на кој ВМРО-ДПМНЕ ја бара повторната поддршка на граѓаните на Република Македонија за добивање нов четворогодишен мандат, за да може да ја водат владата на Република Македонија, а со тоа и Република Македонија. ВМРО-ДПМНЕ како партија од која претседателот Никола Груевски е премиер на Република Македонија, во претходниот период од 5 години има направено преку 1150 проекти. Од тој огромен број на проекти, голем дел процентуално потпаѓа на тоа да проектите се насочени кон подобрување на животот на граѓаните и самите граѓани со реализација на тие проекти тоа го чувствуваат. Два, можеби и најголеми проекти кои владата до сега ги има направено, а чие времетраење е сѐ уште во тек, се проектите за приватизација на градежно земјиште и проектот за така популарно наречен легализација на дивоградбите. Значи, проектот на владата со која овозможи на граѓаните на Република Македонија да приватизираат градежно земјиште на кое имаат корисничко право за по 1 евро од метар квадратен, покажува многу големи резултати. Значи, преку 110.000 барања се поднесени во периодот од последната година и 10 месеци, од кој проект владата, поради големиот интерес на граѓаните, го продолжи за уште до период до 31.12.2012 година. Вториот проект, проектот на легализација, е донесен пред сѐ поради фактот што владата процени дека во Република Македонија преку 400.000 објекти се дивоградби. Сакајќи да им овозможи на граѓаните тие објекти од дивоградби да ги претворат во законски изградени објекти, владата го донесе овој закон. И двата овие закони со времетраење ќе продолжат и во иднина. За нивно завршување, како и за донесување и изготвување и спроведување на нови проекти врзани за граѓаните, ВМРО-ДПМНЕ ја бара нивната повторна поддршка. Сметаме дека заслужуваме, знаеме, можеме и ќе го направиме тоа што го ветуваме. За таа цел ВМРО-ДПМНЕ ја изготви и новата програма со која ги запозна граѓаните со идните 1200 проекти кои ги предвидува, при тоа не ограничувајќи се само на тие проекти, туку си дава можност да изготвува и реализира и проекти кои не се предвидени во програмата. Затоа, граѓани, гласајте за ВМРО-ДПМНЕ за да ви биде подобро во животот.